Граѓаните на Република Македонија одлучија да ја задржат унитарноста, унитарноста на Република Македонија и уставниот поредок. Оваа држава има институции, оваа држава има народ, оваа држава има уставен поредок. Почитувани присутни, за тоа кој ќе ја одлучува и кој ќе ја составува владата, не одлучува Зоран Заев. Одлучуваат граѓаните на Република Македонија преку слободно изразена волја. Зоран Заев излезе пред еден час и се закани, продолжува да се заканува. Нека води сметка дека се заканува на 453 илјади граѓани на Република Македонија. Граѓаните на Република Македонија се народот. Народот гласаше. Народот нема намера. Нема намера да му дозволи на Зоран Заев со грст луѓе околу него и грст негови соработници и помошници да ја украде демократски изразената волја на граѓаните на Република Македонија. Почитувани присутни, Зоран Заев и тие околу него треба да знаат дека се играат со трпението, се играат со трпението на трпелив човек. Се играат со гневот на трпелив човек. Овој народ покажа трпеливост, но доколку некој сака да му ја украде победата, таа трпеливост многу лесно ќе премине во гнев.